слушам на CNN дека стално кружи една, да не кажам за мене, и увредлива констатација дека ова е срам за Македонија. Ова е срам за меѓународната заедност. Никој од вас не прашува кои се проблемите на оваа влада и на оваа држава. Многу убаво вие следите оддалеку од Шведска, ги следите настаните. Јас ќе ви предложам нешто конкретно. I will give you a concrete proposal. Пратете 100 авиони на Скопскиот аеродром. Send 100 airplanes at the Skopje airport. Пренесете ги во Стокхолм. And transport the refugees to Stockholm. Ми се сеќавам тогаш ние направивме голем притисок на меѓународната заедница да бидат преземани нели бегаци и према странство. И мислам дека тој процес исто така неколку десетини илјади ги однесе со тие авионски летови према странските држави. Тоа беше повеќе, како да кажам, за нас морална подршка, кога што беше конкретна. Камповите и меѓународното земање на бегалци, мислам дека беа тие вентили и целата таа ситуација беше цело време опасна. Беше опасна, беше критична. Македонија тука положи еден голем испит, прво за внатрешната издржливост, а и второ заради низината позиција према конструктивен партнер.